парламентарните или за локални, и што и да било, прво, тие што имале најповеќе пратеници ги добиваат тие билборди, ем Скопје 200 билборди ќе земи едната партија, па другата партија, па третата партија. Да. А за тие други партии што учествуваат, па и граѓански здруженија, бидејќи сега му се дозволи и со два потписи да учествуваат, што е, мислам, невидена идиотска глупост. Значи, ние автоматски имавме два, три, еден, ни еден билборд. Бидејќи тие ги земаат најдобрите локации, за тебе останува ништо, а и ако останат 5, 10, ти немаш пари, бидејќи не ги немаш парите. И кога се дели од колачо, поточно, во Македонија има закон, сега стално го менуваат, пример 10, 0,10 проценти, наместо да речеме поголема сума или помала, 0,10 се делат, ако е буџетот 6 милиарди, добиваш таа сума, големите политички структури кои што зборувам имале или имаат во моментот ги земаат сите пари. Значи, ние имаме огромни неправди, затоа е ова што зборуваме, дека ние се бориме ова да се промени не за демократи, не за мене, ова да се промени за идните генерации.